Велес донирале од Житолукс. Детски кревети, постелнина, клима уред, телевизор. Ова е дел од донацијата на Житолукс за велешката болница. Компанијата опреми детска соба на хируршкото одделение. Парите се обезбедени од продажбата на леб во Велес. Во претходните три месеци од секоја продадена векна се одвојуваа по 2 денари. Се обидовме да ги подобриме условите како би можеле децата да се осеќаат природно, пријатно, опуштено, нели, и побезгрижно во тие постоперативни периоди. Раководството на велешката болница го поздрави хуманиот гест на компанијата. Директорот Ванчо Граматов вели дека донацијата ќе помогне во згрижување на децата кои се оперираат. Имаме доста голем број на дечиња кои во тек на годината тука се лекуваат и со ова ќе добиеме навистина, кога веќе мора да престојуваат тука, едни прекрасни услови за што побрза реконвалесценција и рехабилитација. Акцијата за опремување на детската соба на хируршкото одделение се спроведуваше во соработка со Здружението на родители за грижа за здраво поколение.